Се работи за еден другар. Работи во и за време на ручек. Клања полден, а после не може да клања икиндија. Дали може да ги спои полден и икиндија заедно, пошто е кратко? Времето на ручекот зависи кога е. Ако е на времето што влегува времето на намазот, тогаш велиме нешто е дозволено, него му е обавеза ако не може икиндија да го клањат на свое време, тогаш обавеза му е да ги спои намазите во времето на полден. Тамам? Значи, обавеза му е да ги спои намазите, кога не може да клањат во времето на икиндија. Зашто ние знаеме дека пратеникот салаллаху алейхи ве селем, кога се праша кое е најдоброто дело, што рече? Ас-салату ли вактиха. Намазот во своето време. Во друг ривајет вели: ауввале вактиха. На првото време. Значи, штом влегува времето на полден, да го клањаш. Тоа е најдобро. Значи, смеет да ги споит во времето на полден и икиндија. Ама ако е времето на ручекот во 11 сатот, на пример, сега на зима, ако е во 11 и сега ми е мене слобода, на пауза сам, ајде сега да клањам полден и икиндија во 11, не смеет, не е дозволено, не смеет да се клања намазот пред да влегвит определеното време. Забрането е. Нема да се прифатит кај Аллах субханеху ве таала, затоа што Аллах вели во Куран: „Инна салата канат алал муъминина китабан маукута.“ Обавеза му е направено намазот на верниците на определено време. И ние знаеме после времињата на намазот, пратеникот салаллаху алейхи ве селем ни ги имат кажано кога влегвит првото време, кога второто време, кога излегвит времето, па влегвит времето на другиот намаз, значи, Аллах најубаво знае.